Градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски во разговор за Здравкин изјави дека се засадени 40 садници, висококвалитетни и повеќегодишни на тротоарот од левата страна од театарот до поштата во Велес. Интензивно се одвиваат активностите. Во петокот беа засадени 40 садници каталпи кои се негувани повеќегодишни со цел што побрзо да имаме сериозно оформено зеленило, односно дрворед. Од вчера почна и поплочувањето. Временските услови според прогнозите се добри. Јас се надевам дека што побрзо и тој дел ќе биде завршен и повторно вратен во нормални услови за да може да се одвива пешачкиот сообраќај. Инаку, како што потенцираше градоначалникот, минатата недела биле направени подготвителните активности за вадење на оштетените делови од плочникот кај Стоковната куќа. Според договореното, денес или утре треба да почнат со поставувањето на новите плочки. Како што реков, заради добрите временски услови и тоа ќе биде завршено. Во тек се и повеќе градежни работи низ градот, како што изградба на езерце во градскиот парк и градење на тротоарот на улицата Крсте Мисирков.